16 судови биле ажурни во 2025 година, од нив 14 основни и два апелациски во Штип и во Гостивар. Неажурни во работењето биле 18 судови: Врховниот суд, Висшиот управен суд, Управниот суд, апелациските судови во Скопје и Битола и 13 основни судови, што значи дека поголем дел од судовите во земјава лани примиле повеќе предмети отколку што решиле и со тоа го зголемиле бројот на нерешени предмети. Ова го покажуваат статистичките податоци содржани во годинешниот извештај за работа на судовите за 2025 година, презентиран и усвоен од Судскиот совет. На ниво на државата, судовите во јануари 2025 година работењето го почнале со нерешени 134.729 предмети. Во работа примиле нови 540.122 предмети. Имале вкупно во работа 674.851 предмет. Од овој фонд на предмети, решени се 540.241, а нерешени останале 134.610 предмети. Во текот на 2025 година погрешно биле заведени 217 предмети. Елаборира членката на Судскиот совет Антоанета Димовска. Апелацискиот суд во Штип во јануари 2025 работењето го почнал со нерешени 2009 предмети. Во работа примил нови 4009 предмети, имал вкупно во работа 6018 предмети. Од овој фонд решени се 4124 предмети, нерешени останале 1894 предмети и нема погрешно заведени предмети. Го совладал приливот и го намалил заостатокот за 115 предмети и е ажурен. Од ова апелациско подрачје како ажурни во работењето, минатата година се оценети основните судови во Виница, Кочани, Радовиш, Свети Николе, Струмица и Штип, а како неажурни во Берово и Делчево.